Сабота, 18.4., го завршуваме меморијалниот турнир во помен на отсутните, во чест на сите отсутни војводи кои го дадоа животот преку стадион, преку спортски игри во Тетово. Тука направивме еден пресек со тоа што организиравме еден меморијален турнир кој подолго време не се одржува веќе во Тетово поради оправдани причини, немање доволно средства не беа, немаше терени каде да го организираме и подолго време мислевме како да го започнеме и кога да го започнеме. Одлучивме овој датум да биде почеток 14.3., со тоа што направивме една организација, поттик на сите млади, ги повикавме сите наши братски локали, фирми кои дадоа голема поддршка за овој турнир. Очекувавме нешто помал број на натпреварувачки екипи да се пријават, се пријавија 16 екипи, што е задоволително за овој дел од периодот каде што има моментално активен фудбал кој се игра во првата, втората лига, тука се и футсал натпреварите, па излеговме да се изигра тоа се во, да се спои се во едно, пет, сабота, недела, каде што ни беше отстапена салата на Економското училиште 8 септември, благодарност до нив. Вака во сабота ќе се одржи натпревар за третото место. Како, иако е меморијален турнир, ние го направивме малку да биде и тоа малце повозбудливо, да има настан за трето место, ќе има еден меморијален натпревар кој ќе се одигра меѓу најмладите генерации на ФК Тетекс и ФК Вардар од 2016 година. Тоа ќе биде како мало увертира пред големото финале, каде што ќе настапат екипите на Теново и екипите на САСДО од Скопје. Го повикувам целото Тетово, сите љубители на спортот, без разлика дали се фудбалери, кошаркари, одбојкари или боречки вештини, да дојдат да присуствуваат на овој дел, да дадеме еден голем мотив за наредна година, да ги поттикнеме сите спортисти, наредната година да донесат поголем број на екипи, да биде помасивно. На секако после 15-тина години отприлика заживеа турнирот во Тетово. Нека придонесат со своето присуство пред све, со своето пријавување на екипите, да бидеме дел сите од ова една голема, да ги испратиме нашите генерации млади кои доаѓаат сега, да им дадеме една увертира, да ги потсетиме на она некад што било на спортскиот терен, кој продолжува сега во сала, до година не знаеме каде ќе биде, ќе се смисли некое си ново место каде што ќе биде пофлексибилно за сите. Еден голем апел до сите кој сака да поддржи, да биде дел од нашиот турнир, дали е тоа спонзорски пакет за договор како е заедница да направиме, да биде помногобројно, па да го прошириме, зошто не и низ целата Македонија, да привлечеме екипи кои се заинтересирани за овој настап. Со тоа ги апелирам екс-фудбалерите сите, што се дел некад од македонскиот фудбал, кои живеле за Тетекс, кои живеле за Војводи, кои го дале своето срце на стадионот, за сите нас, за едно братство, една македонско Тетово, да не кажам, да бидат дел од турнирот.